Добро вечер, Македонијо! Ова е уште еден убав ден во нашата Македонија, кај што сите ние сме сѐ уште заедно и ќе бидеме заедно. И Македонци, и Албанци, и Турци, и Власи, и Роми, и Срби, и Бошњаци. Сите ние ќе живееме заедно во оваа наша заедничка Македонија. Сите ние живееме под ова сонце на нашето знаме, под ова сонце што не грее, под сонцето за кое се бореле нашите предци, а ние никогаш нема да дозволиме тоа сонце да згасне. Добро вечер. Шукар сијан. Iyi geceler. Bunăseara. Mirabrama. Со ова искажуваме и почит кон сите народности што живеат во оваа наша и заедничка Македонија. Искажуваме почит и кон нивната култура и кон нивниот јазик. Со тој јазик и култура, со тие јазици, и нашата Македонија е побогата. Сите во оваа земја Македонија имаат право да зборуваат на сопствениот јазик, да учат на сопствениот јазик. Албанците на албански, Турците на турски, Србите на српски и така натаму. Меѓутоа, мора да се знае дека еден основен и официјален јазик во земјата која што се вика Македонија е македонскиот и така и ќе биде. Македонија! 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 Нема поубаво чувство од ова, кога сите во еден глас го извикуваме ова име Македонија. Замислете што би било кога сите ние би зборувале на различни јазици, секој со секого. Хаос! Никој нема со никого да може да се разбере. А ние сакаме да се разбираме. Сакаме соживот. Ние овдека сме, ние сме за заедништво, за обединување. Ние шириме љубов. Тие што шират омраза не се тука. Тие што шират омраза се карши нас во ова собрание. Тие што шират омраза се тие што го негираат македонскиот идентитет. Ние не негираме никого. Тие што шират омраза се тие што ги поддржуваат на тие што го негираат македонскиот идентитет. Тие што ниту еднаш не го осудија тоа негирање, ниту еднаш не ја осудија Тиранската платформа. Секој ден ги слушаме кај што зборуваат само едно исто. Што побрзо да изгласаат претседател на ова собрание. Со тоа мислат дека ќе си ги задржат столчињата. Нема да им дозволиме. Ако сакаат да останат на тие столчиња, нека соберат храброст, нека се соочат со овој народ, нека излезат на избори. Избори! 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 Пред да излезат, нека им објаснат. објаснат на сиве овие луѓе, на цел народ што живее во Македонија, зашто излегуваат на избори. Па ако заслужат, овој народ нека ги стави повторно на тие столчиња. Сега сакам да изразам и голема, огромна почит. Тоа го правиме и секој ден. Кон нашиот претседател Ѓорѓе Иванов. Иванов! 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 Нашиот претседател им покажа и им докажа, им даде школа на сите надворешни странски комесари, на сите надворешни дојденци кои не мислат добро за оваа земја, за нашата Македонија. А на тие кај нас што не разбрале, тоа ќе им го докаже и тоа школо ќе им го даде овој народ собран тука на улиците во Македонија. Овој народ со овие протести исто одржа лекција како тоа се прави на мирен, достоинствен начин и со љубов кон својата татковина. Македонија! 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 Душава ми е полна кога го слушам ова име. И како сите наеднаш го извикуваме. Свртете се натака, ќе ве молам. Таму има една слика, денес и човекот што ја држи се сврти наназад. Од Гоце Делчев и Јане Сандански. Денеска е 26 април. На 22 април 1915 година, на пат за Неврокоп, бил убиен Јане Сандански. Замислете од кого? Исто од Македонци кои се одродиле од оваа земја, од рудници. Некои такви одродници сакаат и денес да не закрват, да не растурат, да не поделат. Сакаат да ја убијат оваа наша Македонија. Нема да им дозволиме. Македонија! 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 Сите ние сме со иста идеја и иста цел. За зачувување на оваа наша заедничка Македонија. Ништо друго не сакаме. И затоа и ќе успееме во тоа.